Почитувана претседател на Советот, почитувани колеги советници, почитувани претставници на медиумите и останати гости. Ние, советниците од коалицијата Сојуз Еднината, претставници во Советот на општина Битола, во знак на солидарност со претседавачот на Советот на општина Центар, Мирослав Шиповиќ, и нашите колеги советници од општина Центар, денес нема да учествуваме во работата на оваа седница. Исто така ги повикувам нашите колеги од владеачкото мнозинство да ни се придружат и да напуштат работата на оваа седница. Ви благодарам. Почитувани претставници на медиумите, ние, советниците од коалицијата Сојуз Еднината во Советот на општина Битола, во знак за солидарност со претседавачот на Советот на општина Центар, Мирослав Шиповиќ, и колегите од општина Центар, денес ја напуштивме работата на седницата на Советот на општина Битола. Воедно ги повикавме и колегите советници од владеачкото мнозинство да го направат истото. Јасно видливо е дека Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ сакаат преку монтирани политички процеси со институционално насилство да ја превземат контролата врз општина Центар. Очигледна е намерата да се поништи јасно изразената волја на граѓаните и да се запре разоткривањето на криминалот и корупцијата во проектот Скопје 2014. Ја повикуваме власта да престане со притисок врз судот, однапред да му пресуди на Шиповиќ, и бараме судот да ја укине мерката притвор за Мирослав Шиповиќ и за неговото семејство, да му се дозволи да се брани од слобода. Што се однесува до денешната 11-та седница на Советот на општина Битола, ги оставаме советниците од владеачкото мнозинство да без вистинска дебата ги аминуваат извештаите на училиштата во Битола, да ги променат членовите во управните одбори во општинските јавни претпријатија, задоволувајќи ги личните и теснопартиските интереси. Но граѓаните на општина Битола нема да им биде скратено да ги знаат вистинските состојби во општината. И во наредниот период ние, советниците од опозицијата, преку пресконференции и средби со населението, истите ќе ги презентираме. Впрочем, затоа сме избрани за членови на овој совет, да ги браниме и да ги штитиме интересите на граѓаните на општина Битола. Благодарам. Дека се работи за смислено сценарио на ВМРО-ДПМНЕ за преземање на власта во општина Центар е и вчерашната изјава на секретарот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, кој како гостин во една емисија на прашањето на новинарот дали ќе ја преземат власта во Центар или не, одговори дека дали ќе ја преземат или не ќе покажи времето, при тоа јасно не оградувајќи се од тоа дека тоа не е нивна желба, туку се работи само за нивна желба за расчистување со некаков криминал. Желбата е јасна, сакаат да ја преземат власта, иако во Центар три пати добија порака дека не ги сакаат и дека власта треба да ја водат некои други луѓе.